3230 стебла канабис сатива пронашла вчера тетовската полиција во атарите на селата Непроштено и Лешок. Две од парцелите биле дополнително лоцирани при преглед на поширокото подрачје. Истите биле земјоделски обработувани и засадени со пченка. Во координација со јавен обвинител, пронајдените стебла канабис сатива ќе бидат испратени на вештачење. Според информациите од СВР Тетово, вчера вечер околу 19 часот на улицата Видоја Смилески Батов во Тетово, 39-годишен тетовец започнал вербална расправа со 35-годишник. По кратката физичка пресметка, извадил нож и му нанел убодна рана во десната рака, пошто избегал. Напаѓачот е приведен и ќе се соочи со соодветна пријава. Вчера околу 19 часот пак на хируршкото одделение во Тетовската клиничка болница бил нарушен јавниот ред и мир со тепачка во која учествувале шест лица. Сите се здобиле со видливи повреди. По укажаната лекарска помош петмина од нив се приведени, а еден е задржан на натамошно лекување. 13-годишник бил повреден вчера во гостиварско Чегране, откако во него, додека се возел со велосипед, удрил автомобил Опел Корса со гостиварски таблици. Повредениот велосипедист пренесен е во гостиварската болница и по укажаната лекарска помош префрлен на скопските клиники.